Кристина Модрик е од Мариупол, Украина. Незиниот татко служи во Украинската национална гарда и загина 2022 во борбите околу фабриката за челик Азовстал. Мајката на Кристина помина 7 месеци во руско заробеништво. Заедно со уште 13 деца на загинати украински војни херои, Кристина доби шанса да отпатува во САД и да помине 2 недели во Колорадо благодарение на локални волонтери. Мені дуже сподобалось. Сакам да се спуштам по ридови. Природата е неверојатно убава. Многу сум благодарна за можноста, за емоциите што ги доживуваме. Одморот во САД за 14 украински деца беше овозможен од локални волонтери од украинската заедница како иницијативи од локалната методистичка црква. Ідея цього проекту виникла... Идејата да се организира вакво нешто дојде од еден од нашите волонтери, поранешен член на Националната гарда, кој побара да размислиме да ги донесеме овде децата на загинатите украински војници. Идејата на волонтерите се разви, групата брзо собра доволно пари за реализација на проектот. Якщо не материал... Собравме $25,000, иако првично целевме на 20,000. И тоа не направи многу среќни. Има многу спонзори и пријатели. Ги гледаме на смевките на децата и знаеме дека не беше ништо залудно. Ана Дацко е од Лавов. Незиниот татко загина во регионот Луганск во април 2022. Тут мені дуже сильно сподобались Ми се допаѓаат луѓето овде. Тие ни приредија големо добре дојде. Посетивме многу градови, но најмногу што ми се допадна беше музеот за виртуелна реалност. Секој ден беа организирани куси патувања и тури. Волонтерите со фондацијата организира една прошетка на отворено. Сьогодні в нашій програмі було піднятися на Денес треба да одиме на планина висока 4000 метри. Ќе организираме пешачење. Сакаме да им овозможиме на децата големо искуство. За време на нивниот одмор, децата се сретна и со локалната украинска заедница во Колорадо Спрингс. Го посетија Генералното собрание во Колорадо, планинскиот ски центар и присуствуваа на неколку кошаркарски надпревари. Јас силни фанат баскет. Јас сум голем љубител на кошарката. Играм кошарка и за мене беше неверојатно да следам надпревар во живо. Хригорев е од Одеса. Неговиот татко бил тешко ранет во борба, но по долгиот процес на рехабилитација сега се врати во првите редови. Сега се бори во Бахмут. Многу од локалните семејства каде се сместени децата велат дека сакаат да им помогнат на повеќе украински семејства и деца во иднина.